Во продолжение ќе зборуваме на исто така важна, битна тема која што се повеќе појавува интерес не само во нашата земја, не само регионот, туку воопшто е број еден тема и во светските медиуми, а тоа се климатските промени. На оваа тема Елена во другото студио веќе има и свој соговорник и најавен еден настан кој што денеска ќе се случува во 13 часот. Елена, зашто станува збор? Точно во 13 часот денес, трета меѓународна конференција за климатски промени, за она што ни се случува на територија на Република Македонија, а заедно со мене за да разговараме како влијаат климатските промени, на кој начин можеме да промениме нешто што би било за наше добро и на некој начин да ги објасниме климатските промени, затоа што многу често и луѓето конкретно не знаат на кој начин тие влијаат и врз нашето здравје и врз средината во која што живееме. Заедно со мене е господинот Игор Славковски, извршен директор на Милеукон Македонија. Добро утро, добро ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Денес на конференцијата, на третата меѓународна конференција за климатски промени, јас само ќе нагласам, сигурно ќе има понатаму и во текот на денот по медиумите, меѓутоа ние би го најавиме настанот прво. Повеќе од 100 представници на граѓански организации од Македонија и странство. Исто така представници од дипломатски мисии во Републикава ќе учествуваат на конференцијата. Академици, практичари од областта на адаптација, ублажувањето на климатски промени и носителите на одлуки токму за сево ова. Првото прашање од мене до вас е, конференцијата има за цел да пренесе знаење што значат климатските промени и нели сите оние критични прашања кои што се врзани со нив, ги гледаме и ги чувствуваме. Меѓутоа, знаеме ли како влијаат врз нашиот живот? Климатските промени се многу, како да кажам, дискутабилно прашање генерално во светски рамки. Затоа што тоа е нешто што се случува на долг период на време и кое што не може да се види сега и одма и да се измери одма во моментов. Меѓутоа, она што до сега науката го потврдила и тоа е факт, дека климатските промени се случуваат под влијание на зголемено количество на стакленички гасови во воздухот. Значи, јаглерод диоксидот е еден од тие стакленички гасови во воздухот. И веќе е научно докажано дека со зголемувањето на јаглерод диоксидот во воздухот доаѓа до зголемување на глобалната температура на планетата, како планета. Е, сега тоа зголемување, многу често, нели, ние мислиме дека зголемување температура е која имаме нагло вжештување, високи температури и слично, меѓутоа, во глобални рамки тоа е зголемување од, наприлика, од прилика 1 степен, 1,5 степен Целзиусов. Меѓутоа, тоа е, влијанието на тој 1,5 степен Целзиусов е многу големо. И она што е докажано сега, но што науката го докаже, дека тие климатски промени не значат дека тоа зголемување температура, не значи дека ќе дојдеме до, ќе добиеме многу топло време кај нас или секаде на планета. Меѓутоа, тоа значи дека климатските тие патерни ќе се променат. Односно, онаму каде што е топло, ќе биде уште потопло, меѓутоа, онаму каде што е ладно, ќе биде уште поладно. Или, например, кај нас, например, кај што имаме нормално 4 годишни времења, да, веќе чувствуваме последниве неколку години дека топлите периоди стануваат многу потопли. Нели, пред 2 години беше најтоплото лето до сега. Точно. Па минатата година беше пак најтоплото лето до сега. Што значи уште потопла станала. Значи уште потопла станала. Да? Меѓутоа, и зимите ќе почнат да стануваат се поладни и поладни. Веќе годинава имаме и конкретен доказ, да, го гледаме, го чувствуваме. Температури, да. Точно така. Зошто е важно климатските промени да се ублажат, господине? Меѓу другото, една од темите на кои што ќе се разговара на оваа конференција денес. Ние пред 4,5-5 години отприлика почнавме да разговараме за климатските промени и тоа што луѓето многу ни се чудеа. Чекај се, кои климатски промени, беше многу непопуларно, многу малку се знаеше. Меѓутоа, баш последниве 4-5 години ние најмногу го чувствуваме тоа. Зошто е важно да се ублажат? Проекциите на покачување на температурата во светот, кои што требеше да се достигне, значи, во принцип се прават проекции на 20 до 50 години, 80 години, 100 години и слично. Значи, последната проекција која што беше за 2020 година, имаше 3 сценарија. Значи, најдобро сценарио, најверојатно сценарио и најлошо можно сценарио за промена на климата. Најлошото сценарио за 2020 година се случи во 2014. Значи, многу побрзо. И со тоа, веќе во 2014 година, црвената линија на спречување на климатските промени е веќе надминат. Што значи, веќе не можеме ги спречиме. И затоа сега зборуваме за ублажување.
Значи, ако не можеме да ги спречиме, мора да направиме дополнителни напори, барем да го успориме, да го забавиме нивното случување, колку што е можно повеќе. Затоа што веќе е факт, научен дека се случуваат. Гледаме, се топат Антарктикот и Арктикот, се менуваат патерните, се случуваат многу повеќе временски непогоди кои што се несвојствени за одредени региони. Тоа сакам да ве прашам. Како на пример торнадо во соседна Србија, да, што се случи пред неколку месеци. Тоа сакам да ве прашам. Колку влијание имаат климатските промени врз природните катастрофи од типот на поплава, земјотрес? Значи, климатските промени се манифестираат на неколку различни начини. Едниот е она што кажав, долгорочно, постепено променување на условите за живот, на временските услови, покачување, намалување температурата и слично. Меѓутоа, најизразито се манифестираат преку нагли временски промени, односно нагли големи временски непогоди. Како што се големи поплави, кои што ги сведочиме последните 2-3 години многу кај нас. Па и кај нас имавме, тоа беше, да, и меѓу другата. Како што се нагли топлотни бранови, нагли сушни периоди. И тоа го имаме. И тоа го имаме. Значи, тоа е исто манифестација на климатските промени што било несвојствено до сега. Или како конкретно, например, кај нас го чувствуваме тоа, правевме некоја анализа, една од општините во кои што работиме е, пример, Општина Богданци. Правевме анализа, значи, наназад 40 години на промена на количеството на врнежи и се правеа проекции за понатака што би се случувало. Општина Богданци никогаш во минатото немала проблем со вода за пиење, например. Затоа што количеството на врнежи на годишно ниво било одредено, кој што било доволно проектирано за таа општина. Меѓутоа, и сега количеството на врнежи во текот на годината е еднакво, како предходно. Значи, нема повеќе или помалку врнежи, меѓутоа во летни периоди нема вода за пиење. Проблемот се случува со тоа што исто на тоа количество врнежи што паѓало во тек на цела година, сега паѓа во 2 месеци. И водата што полека ги полнела резервуарите за вода за пиење низ целата година, сега ќе падне за 2 месеци, ќе ги наполни резервуарите и другото се излива. Значи, на глобално ниво е на голема штета. Голема штета, огромна штета, значи конкретно влијае. Како влијаат врз земјоделските култури, еве, да речам, па понатаму и врз економијата на една држава. Е, па ова е една причина, значи еден пример како влијае конкретно врз земјоделските култури. Значи сите тие зафати кои што се направени за собирање на вода, вештечки езера за наводнување на земјоделието и слично, исто се проектирани на тие временски патерни на дождови кои што се случувале, значи пред 40, 50, 60 години до пред 10-тина години. Меѓутоа и тие, значи константно во текот на целата година си се полнат со вода и има доволно вода за наводнување. Меѓутоа се истиот проблем. Наеднаш во еден месец или во 2 месеци ќе се преполнат, добиваме поплави од една страна, уништување на земјоделските култури, а од друга страна, затоа што во текот на годината имаме сушен период, тие веќе се испразнуваат од наводнување и веќе немаме ни доволно вода за наводнување. Значи, два тотално екстремни, да, случаи се случуваат. Од една страна имаме поплава, од друга страна, понатака во годината имаме суша и многу влијае на земјоделието. Исто така, топлотните бранови, например, влијаат на културите. Неминовно ќе биде, посебно југоисточниот дел на Македонија, да се промени начинот на одгледување на културите. Затоа што тие нагли топлотни бранови, изголемено УВ зрачење, уште во фаза на цвет, знаат да ги изгорат посевите и да направат многу големи штети. Значи дека е сериозен проблем од сериозни размери. Вие исто така имавте една, да речам, стратегија која што во изминативе 4 години е спроведена низ 10 општини во Македонија. На кој начин тие општини се справуваат со локалните предизвици кои што пак се предизвикани од климатските промени, штетите? Значи ние пред, кажав, 4,5-5 години Милиоконтакт Македонија почна работи на темата на климатски промени. И тогаш USAID поддржа проект на Милиоконтакт за изработка на тие 10 стратегии за справување со климатски промени. Односно, на почеток почнавме со 4, затоа што ги работиме по пилот методологија која што е прва во светот. Таа е развиена од страна на Милиоконтакт и првпат во светот се применува во Македонија. И се покажа дека е многу успешна и затоа го проширивме обемот на работа на 10 општини. Веќе кажав неколку примери. Значи, што е она што го имаме направено во тие општини? Значи, го споменавте Богданци. Го споменавме Богданци. Она што се прави во тие стратегии е, прво, самите луѓе, значи, голема група на луѓе од општината работи заедно со општинските власти, јавните предпријатија, да ја развие стратегијата да биде соодветна за самото население. Так.
Тоа е процес кој што даде отприлика една година. Во таа една година се прават анализи на движење на температурата на воздухот, количествата на врнежи, значи во минат период од 40 години ние правевме, за да може да направиме проекција што е она што би се случувало наредните 10-20 години и врз основа на тоа, самите луѓе, со помош на експертски тим, кажува што е она што тие може да направат сега, за да се спремни она што ќе се случи после 2, 3, 5, 10 години. Го кажа примерот за Богданци. Уште еден пример, например, во Општина Пехчево, она што се случуваше и таму има нагло почна се појавува проблем со вода за пиење. Да. Имено, каптажите за вода за пиење во Пехчево се сместени високо во планината, во шума. И сега, како климатските промени се влијаеле на тоа? Последните неколку години се случува да после дождови водата за пиење е заматена во општината. Тоа е резултат на нагли промени, нагли топлотни бранови кои што се случиле таму, заради кои што дошло до уништување, односно изгорел делот од шумата околу каптажите и тоа се вика опустинување, значи во нашава територија. Тој дел опустинил и при дождови, наместо да се држува водата во крошните, калот се измива во резервоарите за вода за пиење. Да, што воопшто не е добра работа, а оваа стратегија и ова денешно собирање, јас се надевам дека многу проблеми ќе иницира, како и ќе решите понатаму. Ви благодарам што ни одвоивте време и се разбира, посакувам убава, успешна трета меѓународна конференција за климатски промени во Републикава, па ве очекуваме и со решенијата. Ви благодарам. Ние тука завршуваме, голем поздрав, имајте убав викенд, ја сакам Македонија имате и утре со дел од најдобрите содржини од оваа измината недела. Од мене поздрав.